1,5 проценти инфлација во мај споредбено со април, пресмета Статистика. Најмногу поскапела храната и безалкохолните пијалаци, 4,1 процент. Ова доаѓа веднаш по истекот на мерката за ограничени цени и маржи која беше во сила до 1 мај. Според Заводот за статистика, овошјето и зеленчукот поскапеле за 4,5 проценти, а прехрамбените производи за 4,2 одсто. Дали и какви мерки ќе се носат по скокот на инфлацијата допрва ќе се разгледува. Министерот за економија оцени дека нема драстично зголемување на цените на основните прехрамбени производи. За ова бил усно информиран од директорот на Пазарниот инспекторат, но утре ќе го добие и официјалниот извештај за спроведените контроли минатиот месец. Утре ќе биде доставено до влада информацијата за вонредните контроли што се направени во временскиот период во месец мај, каде што ќе не известува точно како се движеле цените после завршување на мерката. Од тоа што знам дека немаме драстично зголемување на цените, само производи кои што се сезонски, но тие не испаѓаат во делот на прехрамбени основни производи. Според Статистика, трошоците за живот во мај годинава, во споредба со истиот месец лани, пораснале за 3,3 проценти. Кај цените на мало пак, забележано е зголемување за 1,6 одсто. Мартин Арсов, Сител телевизија.